Како се мести кадар на снимање видео. Денеска снимаме многу интересно видео. Тука е со мене мојот бивши колега Дамјан Брусли. Но јас нема да ви кажам што ќе правиме. Колега? Колега, денеска... Ма чекај малце. Што? Што си ваков облечен, бе, брат? Е, вака може више. Вака веќе може да се снима, мислам дека е понормално, така? Ја мислам дека е понормално, колега мој. Ајде. Брусли, што правиме денес? Денеска, мој колега, јадеме, јадеме, многу јадеме. Да направам јас најавата, може? Ајде. Дечки, вака, денеска тука се пред нас се две фамилиарни пици, каде што правиме челиндж, кој побрзо ја изеде пицата, утредента, цел ден му го контролира другиот. Пример, јас ако изедам цела пица денеска, му го контролирам денот на Дамјан утре и тоа ќе го видите во наредното видео. А исто така, за ова видео да не биде за џабе, и на крајот од ова видео кој изгуби, прави предизвик кој што му каже другиот некој екстремен, не досаден, мислам дека е окей. Да, ја мислам дека е окей. Не ставаме тајмер, што може да ставиме тајмер на видеото, не е битно. Тука пред нас имаме две фамилиарни пици. Двајцата иначе не сме јадени од сабајле, а веќе, како што гледате, е вечер, на светло снимаме. Еве, пред нас две фамилиарни пици. Ние дали ќе ги изедеме воопшто, а? Или па ако не ја изедеме цела, кој изел повеќе? Наредно видео ќе гледате пример, ја на него му го контролирам денот, пошто сигурно така ќе биде. Све што јас ќе му кажам, он тоа мора да го направи 24 часа. А тоа ќе биде он, ќе видите. Не, не, мислам дека ќе биде поповеќе. Ајде, на здраве ме живели, да започнеме. Може. Ајде. Да пуштам јас тајмер? Така, мислам дека тука ќе се гледа, а? Може да почнеме? Ајде, старт. Ајде, јади. Ќе се удавам, брат. Ау. Колку пати ја зема, бе? Три. А хречињава? Мораме све, така? Дечки, што све правиме за YouTube, еј? Не се гледа. Но наредното видео ќе биде уште појако. Имам јас спремно уште сега за него. Јас, ако изгуби поповеќе. Не е проблем. Ја веќе се најадов. Видиме! Погледај вака, погледај. Како? Добро, добро. Колега, ми влади на главата. Ладно ти е? Може да ти прегледа. Но, само се лади. Ја тактички играм. Темата? Многу. Абе, знаеш што е проблемот? Што јадеме тесто. И многу заситува. Ау, ќе повратам, е. Ау. Колку више ако повраќаш, го ставаш видео. Ќе видите по најавата дали што го снимав сега него, ќе го објавам или не. Уште не знам дали ќе го ставам. Што да? Кога се миеш. Не. Не. Да ме три парчиња одеднаш. Попе јаде едно по едно. Не, ма не се откажувам, пошто Ја не се откажувам. Сакам да видите што ќе му правам. И јас сакам да видите што ќе му правам на Поповиќ. Тоа може некогаш само, за неколку години. Не, не. Мора да го јадеш на твој канал еднаш. Ве, јадам. Дечки, за ова што го правиме, мора да ставите еден лайк, Лайк, subscribe, шер. Шер ако сакате, шернете. И што ми е најбитно да коментирате дали ви се свиѓа ваков тип на видеа. И исто ваков предизвик сакаме да направиме повторно, но со нешто друго, а да не се кебапи. Да. Пошто не знам, кај да отворам кебапи само има. Пишете нешто интересно во коментар. И нормално, поддржете го братот, поддржете го и Дамјан. Ќе имате линк од неговиот Инстаграм во дескрипција. И наредно видео ќе гледате 24 сати, Поповиќ му го контролира денот на Дамјан. Или Така. Дамјан му го, или му го нема. Контролира на Поповиќ 24 часа. Или нема, денот. Брат, ти може само или кафе да пиеш. Не? Или нема. Да, се местам на првата варијанта. Дечки, по најавата ќе видите дали сум повраќал денеска, пошто така ми изгледа. Може на почетокот на видео ќе има. И мора за крај на видеото да ви го покажам на Дамјан моторот. Не. Мора. Не. Да види Дамјан со што управува. Здравје. Ој, леле, како ми текна бе ова, леле, ми субја. Уствари, него му текна. Јас мислам дека вечер болен ќе бидам, наредни два дена не ме барајте. А утре Поповиќ треба да ми го контролира денот ако ме победи. Значи, знаете што сега? Он се вади, намерно не го барајте два дена, пошто знае дека ќе изгуби и да го нема. Разбирате? Не, не. Нема шанси, ова изгледа ќе биде кој поише изел. Нема шанси цела. Ако не биде, ако не трае до вечер, мислам до вечер, до 12. Не знам. Ама според Ја не очекував волку големи да ни ги направат пиците. Обично ако нарачам голема, мислам не нарачам фамилијарна, него реков голема. Не волкава, бе, брат. Е, тоа е Ѓорче. Тука има и за роднини, за сите. Ама не е желудникот. Не, ако не ставите subscribe за овие работи, не знам. Проблем. Проблем, проблем имаме, не снимам више. Не. Не, не. Наредно видео може да правиме нешто со благо. Нешто палачинки да јадеме. Не, торта. И кој ќе изеде цела торта? Може. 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 Идеме, дил. Мене колега почна да ми Абе, кој колега, са другари сме, колега, не сме тајни агенти. Ајде, тоа што викаш. И пишете во коментар како ви се свиѓаше видеото со Дамјан. Да. Тој ме интересира мене. Абе, тој последниот требаше до крај, бе, ма, бе, ма. Не требаше му кажем дека скрие на камера. Да, да, да. Тој да имавме Марица ќе го апсевме. Се шалим, дечки, иначе да знаете, сите такви видеа што се наменети само за ширење позитива, за смеење, за добра енергија. Кога ќе дојдете дома да ви се исполни времето со интересно видео, не е ништо злонамерно или, не знам, да мислите дека злоупотребуваме нешто, тама работа. Иначе, многу ми се свиѓа што ми пишувате многу интересни видеа за снимање, така да дел од нив ќе ги искористам сигурно, дел што не можам, што мислам дека не може да се снимат, нема да ги искористам. Вако ќе се шета надвор, ја, Значи, вако, моја беше идејата стварно да го облечам комплетов, ама Брат, ти си бараше, бе, брат. Само немој да отидам во кафичи, вака пијам кафе, те молам. Дечки, ја мислам дека по грамажа ќе мериме кој поише изеле. Само еден поздрав за оние кои што моментално седат дома, да речеме во 2 часот по полноќ, не гледаат како не можеме да јадеме, а они гладуваат, не гледаат. Пиеме небрендиран црн сок. И да ме победи Дамјан во ова, пишете во коментар кај сакате со Брус Ли да правиме пренк вака облечен. Не, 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 да. Вака, не, вака, не. Ве молам. Колку лајкови за тоа? Па да не претеруваме. 600, 700. Многу да не. Ај вака, 400 лајкови на ова видео. И 50. Што и 50? 450. 435. Да. 435 лајкови на ова видео. Дамјан вака оди на сите локации, мислам, најдобро предложената локација која што ви не пишете доле во коментар. Дечки, го имаме победникот, што да викам. Не, не, не сме во плаќање. Не сме по плаќање, не е фер, па дај ја два прсти ја пиктам и ајде. Добар ли си? Изтрив цревата, бе, брат. Добар ли си, бе, еј? Немој, брат, полека, брат. Сај два прста, сај два прста. Не, не, ич. Не е фер. Не, не, ама шо? Ма си поврати, брат, са. Дај да повратам. Оди поврати. Не го правете ова дома, правете го надвор. Ама ние сме дома, надвор. Да. Само да ви покажам дека не фекам. Абе, ма преска, виж, стомачни може преска, бе. Да, да. Преска, вака правам коцки. Ама не може, бе, не може, сакам со него да е видеото. Јас сакам со него да е видеото, пошто е негов каналот и сакам да го јаде на негов канал. Пишете во коментар кој сакате поише да го видите во тоа видео, мене или Дамјан. Ја да правам глупости или он? Не, ај вака, може да одлучат гледачите кој да победи или кој сакаат да го гледаат во тоа видео. Дали мене или тебе? Може, ама да речеме за денеска кој ќе прави предизвик? Јас? Да, може. Дечки, еве вака, еве, сега ќе ви покажам кадарот. Еве, да видите јас колку имам изедено. Значи, овие две парче ги немам изедено. Ова негде уште четвртина ми останато. И корки неколку. Еве го Дамјан, едно стави џеп сега. Не, никако. Еве го Дамјан, значи му остана едно парче и корките со тоа што повраќаше. I klafi tu menge ake me kapelam, ki celo Kumanova koj o baroda. Максим Димитриевски. Значи вака, Дамјан повеќе изеде од мене, но Дамјан повраќаше. Така да ви покажав кој како има изедено. Пишете во коментар. Е, вака, ќе направиме. Јас ќе пишам Поповиќ. Ја мислам, види, може, пиши Поповиќ, пиши Дам. Во коментар ќе ви оставам еден коментар со мене, ќе пишам Поповиќ, другиот ќе биде Дамјан Брусли. Кој коментар има повеќе лајкови, тој ќе го видите во наредното видео како му дава предизвици на другиот. Така да, фактички кој има повеќе лајкови, тој дава предизвик или прави предизвик? Па прави. Значи вака, кој коментар собере повеќе лајкови, тој ќе биде предизвикуваниот. Да. А може, другиот ќе дава предизвици на другиот. Може. Дамјане, пошто изгубив денеска јас, шо предизвик ми даваш? Дај ми ја камерата, дај ми ја, дај ми ја. Ајде. Значи, екипа, вака, пошто Поповиќ изгуби во предизвикот, ќе мора сега да отиде во најблиската трафика, пред трафика да ги соблече патиките, влезе внатре, да побара нешто за јадење и да праша дали има 100 кондоми. Абе, шанси ова, нема шанси ова направам, брат. Да, да. Не, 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 не. Фикс. Ама како, брат? Го јаде. Не, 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 не го правам. Може? Здраво, здраво. Здраво, здраво, да прашам за јадење нешто дали има? Има, бе, срци. Имаш вака лада. А нешто спремно ко манџа, нема? А, немам така. Нема такво? Добро, уште нешто ми требаше да прашам дали имате 100 кондоми. Немам. Немате 100 кондоми? Океј. Тоа е предизвикот. Човекот нешто вика? А. Дечки, ставете лајк, шер, субскрајб. Ако за ова не ставите, не снимам више, да знаете, се откажувам. Пето видео поред. Ај, чао.